Минималната плата во Македонија е воведена во 2012 година и изнесува 10.080 денари, освен во индустријата за текстил, кожа и облека, каде што изнесува 9.000 денари. Воведувањето на минималната плата е позитивен чекор за заштита на вработените во најнископлатежните работни сектори, каде што постојат можности за злоупотреба од страна на работодавците и исплата на плата која што е под овој износ. Но сепак, оваа плата не е доволна за намирување на основните потреби во текот на месецот и постои простор за зголемување на истата.